Значи, општина Дојран во изминатиот период работеше на уредување на плажите, како во централното градско подрачје, така и по целата брегова линија на Дојранското езеро. Целата идеја е тоа што туристите кои што се сместени надвор од централното градско подрачје да имаат чисти и уредени плажи во близина на смештајот кој го имаат најмено за оваа туристичка сезона. Значи, Дојран сѐ уште важи за прифатливо туристичко место во поглед на цените. Значи, имаме сместување за сечиј вкус, исто така имаме и квалитетна храна и ресторанти за сечиј вкус. Главниот шпиц на сезоната во Дојран, како и секоја година, е некаде после 20 јули. Значи, очекуваме да Дојран полека, полека да се полнат туристичките капацитети. Согласно тоа е предвидена и културната програма Дојранско културно лето, Дојрански ракувања. Во таа манифестација е предвидена забава за најмалите, за возрасните, значи предвидена е програма за сечиј вкус и за сите возрасти. Ние како општина, значи, ги прифаќаме позитивните критики на туристите и на посетителите на Дојран. Согласно тоа, интензивно работиме на хигиената и на уредување на зелените површини.